Стечајците на средба со министерката Царовска. Разговарале за нивниот закон и побарале со него да бидат опфатени и оние фирми кои од државни се трансформирале во приватни, а важечки да им биде стажот од работните книжки. Министерката што ги понудиме предлози ги прифатени се. И за стажот, и за акционерски друштва што беа у акционерски друштва се приватизираа да упаднат овај дел. И така да тоа ни беше најважно и да се признае стажот во книжката. И тоа е прифатено од нивна страна и очекуваме за 10 до 15 дена да имаме поново средба, они ќе се консултираат со Министерство за финансии, така да там до 15 сигурно дека имаме. Најавите се дека за решавање на нивниот статус, стечајците нема да чекаат повеќе од 3 месеци. Абе, они кажаа до 90 дена таму, август, септември, можеби се, и они се настроени да едноставно да ни помогнат, да ни го решат проблемот. Тоа е битно. Имаме позитивни сигнали и од владата, и од министерствата, договорено е да ни се реши. Тоа е најголемо. До средината на јули стечајците треба да ги комплетираат списоците. Според првичните пресметки со проширените барања, на ниво на држава нивниот број се движи околу 4000, додека близу 300 стечајци се во Штип. Евидентно е дека откако ја намирисаа коската, бројот на стечајци заинтересирани за состаноците на УНИТ се зголеми неколкукратно, па сега во салите доаѓаат околу стотина од некогашните одвај дваесетина. Освен стечајци лично, таму се присутни и нивни роднини, дојдени во списоците да ги запишат нивните блиски.